Владко Андоновски ја презеде една од најпосекуваните позиции во женскиот фудбал, кормилото на американската репрезентација. Андоновски, кој беше тренер во Националната професионална женска фудбалска лига, дојде на местото на Джил Елис. Таа по победата во светскиот куп во јули најави дека ќе се повлече. Председателот на Американската фудбалска асоцијација, Карлос Кордеиро, на промовирањето на новиот селектор изјави. Vlatko is known for his deep understanding of the game, his unmatched preparation and his tactical flexibility. Frankly, I can't imagine a more perfect match than this coach for this team at this moment in time. 43-годишниот македонец им рече на новинарите дека квалификациите за Олимпискиот турнир во Токио 2020 година е прва работа на неговата агенда и дека ќе направи микс од стари и нови фудбалерки. We have a very, very experienced team. We have players that have been in the, on the international stage. They've won big games, big tournaments. So we're going to rely heavily on them, but that doesn't mean that we're not going to expand the roster. И самиот фудбалер Андоновски работеше како тренер во Националната лига од 2013 година. И со тимот Канзас Сити има две титули во 2014 и 2015. Пред да допатува во Соединетите држави, играл како дефанзивец во тимовите на Работнички, Македонија, Ѓорче Петров и Вардар. Во Соединетите држави доаѓа во 2000-та година, пошто продолжил да игра фудбал во сала. По завршувањето на фудбалската кариера, во 2006-та година продолжува како тренер во Соединетите држави. Генералниот менаџер на националниот тим, Кейт Маркграф, изјави дека разговарала со сегашните и поранешните играчи за време на процесот на селекција и оти тренерскиот запис на Андоновски зборува сам за себе. Тој му се приклучува на националниот тим на неколку месеци од како играчите поднесоат тужба за родова дискриминација против раководното тело. Запрашан за прашањето за родовата еднаквост во однос на платата, Андоновски рече дека многу го почитува тоа. Тимот ја тужеше Американската фудбалска асоцијација во март и сега го чека датумот на судењето, мај 2020 година, откако во август не успеа посредувањето меѓу двете страни.